црвената револуција беше еден, ја не би рекол пресврт, туку таа покажа и го изведи на видео тој мултикултурализам, во смисла дека се сретнавме сите заедно, независно од тоа кој од која вера, од која народност е, во решавањето на еден огромен проблем, а тоа е уривањето на режимот на Груевски. Јас нема да заборавам слики со врзани знамиња, слики каде што наши албански соборци носеа македонски знамиња, ние носевме албански знамиња, турски знамиња. Така да, тоа на некој начин на јавноста и покажавме дека проблемите што ги решаваме, не само со шарената револуција, пред тоа престоеше и престоја многу, овај, бунтови, протести, како што беше за Мартин Нешковски.